По повод престојните новогодишни и божикни празници, полициската станица во Виница апелира до сите граѓани од општината, а имајќи во предвид дека пред и за време на истите од страна на граѓаните неовластено се набавуваат и употребуваат пиротехнички средства, петарди, палење ракети и друго, при што доаѓа до нарушување на јавниот ред и мир и безбедноста, а може да дојде до предизвикување на тешки последици по здравјето и телото, ги известува граѓаните дека неовластената употреба на пиротехнички средства е казнива согласно Законот за прекршоци против јавниот ред и мир и Закон за заштита од експлозивни материи. Поради тоа апелираме до сите граѓани да ги почитуваат законските прописи, да соработуваат со полицијата, доколку забележат лица кои на тезги, продавници или магацини продаваат пиротехнички средства или неовластено употребуваат пиротехнички средства, истите да ги пријават на полициските службеници на терен, лично или преку бесплатниот телефонски број 192. Исто така, имајќи во предвид дека по повод празниците се очекува зголемена раздвиженост на возила и пешаци поради прослави и друг вид на забави, кога доаѓа до прекумерна употреба на алкохол, која е најчеста причина за нарушување на јавниот ред и мир и предизвикување на сообраќајни незгоди, апелираме до сите граѓани да не управуваат моторно возило кога се под дејство на алкохол, а кога учествуваат во сообраќајот, тоа да го прават крајно внимателно, почитувајќи ги правилата и прописите од безбедноста на патниот сообраќај. Имајќи ги во предвид временските услови во овој период од годината, кога има опаѓање на температурата, врнежи од снег, голомразица и лизгав коловоз, брзината на движењето на возилата да ја прилагодат спрема условите и состојбите на коловозот. Покрај тоа ги повикуваме граѓаните пред да ги напуштат своите домови поради забави, прослави и слично, да ги превземат сите неопходни мерки за заштита на истите од кражби и тешки кражби, како што се заклучување на влезните врати, врати од терасите, балконите, гаражите и подрумите, а во случај на подолго отсуство од домот да ги остават внатрешните и надворешните светла и клучот да го остават кај соседот кој остана.